Театарот е моќна работилница и погон за приказни. Театарот е мегдан на кој го остриме алатот на нашата приказна. Разбој на кој ги ткаеме незините конци, тука го вежбаме мускулот на нашата свест и совест. Ја ставаме на вага нашата историја и судбина. Ке рече своевремено неповторливиот Горан Стефановски за неговото величество театарот, чиј домајкин пак од вечерва, во наредните 8 дена, ке биде Прилеп, односно Македонскиот театарски фестивал Војдан Чернодрински, единствениот од тој вид во земјава. Завесите на ова најпрестижно македонско театарско случување, 54-то по ред, вечерва ке бидат подигнати со доделувањето на наградите за животно дело на режисерот Владимир Милчин и на актерот Байруш Мјаку, како и со концертот на Владко Стефановски, но и со представата Макбет во изведба на Маната Скопје. Фестивалот годинава се одржува под мотото «Ова е наше време, време за театар». Во официјалната програма ќе бидат прикажани 8 представи, како и бројни придружни манифестации од областта на театарската уметност, а по подолго време се враќаат и популярните тркалезни маси. Секоја вечер, освен на отварањето, бидејќи ќе има два настани, господинот Владко Стефановски ќе има концерт, а потоа ќе оди представата во официјална конкуренција. Затоа утре дента ќе биде првиот во 11 часот разговорот на тркалезна маса, а за сите останати представи по завршувањето на представата ќе видат разговорите. А другата новост е што воведуваме гласање на публиката, што е за мене интересно и предизвик, и мислам дека ќе биде за публиката интересно да се го даде својот глас и да има право на избор на представа. Според уметничката директорка и селектор на представите Катерина Коцевска, македонскиот театар како уметност котира високо меѓу театрите од регионовно и пошироко, иако нашите театарски куќи најчесто кубурат со средства. Мислам дека сме многу успешно следиме и сме на многу високо ниво, може би во некои представи на многу повисоко од представите што ги имав можност да ги гледам во целиот регион. Затворањето на фестивалот ќе биде на 15 јуни со доделувањето на наградите за најуспешните и со представата Силјан Штрк од Шанца од Дејан Дуковски, а во изведба на Маната Скопје. Годинава Министерството за култура за МТФ издвоило околу 4 милиони денари, што било нешто повеќе од минатата година.